Уште една тема на редниве минути во Македонија наутро, која што сум сигурна дека ќе го задржи вниманието, имајќи предвид колку се зборува, барем изминативе години, за брзите кредити. Од импулсивен сезонски шопинг, патување на екзотични дестинации и незаборавни авантури ве дели само еден клик. Ова е најчестиот начин на кој што се рекламираат брзите кредити, кои се почесто ги взимаат граѓаните, дел свесно и по своја волја, дел заради тоа што им требаат веднаш пари, а сакаат да ги избегнат сложените процедури кои ги нудат банките, а дел како последица на злоупотребени лични податоци влегуваат во системот кој што ни самите не знаат како да излезат. На оваа тема разговараме со Весна Дишлиовска од Македонското здружение за млади правници. Весна, добро утро и добро ни дојдовте во утринската програма. Разговорот ќе го започнеме со неколку статистички податоци во контекст на тоа колку кредити се земени и колку расте брзо бројот на овие компании кои што нудат брзи кредити. Според податоците од 2015-тата, брз кредит зеле околу 14.000 физички лица. Во 2020-та, ваквите кредити се подигнати од околу 124.000 физички лица. Односно, во периодот од 5 години, бројот на лица кои подигнале брзи кредити се зголемил за 760%. Во истиот период лани, бројот на финансиски друштва за брзи кредити е зголемен трикратно од 10 во 2015-та на 32 во 2021-та. Е, кога се прават анализи за тоа кој и зошто зима брзи кредити, изговорот е од две причини. Едната е на страната на понудата, другата на побарувачката. И кога сме ке побарувачката, податоците велат дека луѓето во Македонија немаат пари да ги задоволат основните животни потреби, па се принудени да ги взимат брзите кредити, бидејќи они од банка им се многу често недостапни за сложени процедури. Да, токму така. Најчесто, како баратери на вакви брзи кредити, се јавуваат граѓаните кои што имаат итна потреба од финансиски средства, имајќи предвид дека самите финансиски средства кои што ги добиваат под лесни услови и доста брза постапка. Меѓутоа, не треба да се исклучи фактот дека вакви, кон вакви кредити пристапуваат и лица кои што имаат и солидни месечни примања, имајќи предвид дека ваквите кредити може да се добијат и за помала сума, например во износ од 200 евра, 500 евра и така натаму. Евидентен е бројот на зголемени побарување на брзи кредити во време на прогласување на вонредната состојба, односно во временскиот период од 2020 година. Промоцијата и начинот на рекламирање на брзите кредити се најчеста мамка за клиентите. Еднаш се живее до незаборавни авантури со еден клик, се само дел од речениците кои што се користат во промоција на истите, а кои најчесто ги слушаат и гледаат граѓаните, па се врзуваат за истите, што значи дека стратегијата за брзите кредити низ годиниве многу мудро се крои. Токму така. Стратегијата се крои мудро, рекламирањето постои, меѓутоа граѓаните треба да бидат во целост информирани под кои услови ги подигнуваат тие кредити, кукав ке биде рокот на отплата, воедно треба да бидат информирани за висината на каматата која што евентуално би требало да ја подмира заедно со главниот долг. Значи, постои финансиска, дајде да кажам, неукост на граѓаните, да бидат целосно информирани за оврските кои што ги превземаат со склученијот договор за брз кредит. И ништо подоцна ке дискутираме за тоа што знаат, а што не. Оно што ме интересира, имајќи го предвид работното искуство, која категорија на граѓани најмногу зема брзи кредити? Велите, имам искуства со граѓани кои што имаат потреба од финансиски средства и немаат финанси за да ги задоволат основните животни потреби, но има и граѓани кои имаат и пари. А во однос на возраста? Во однос на возраста, најчесто е од 25 до 50 годишна возраст. Тука се движи границата. Основањето, работењето и надзорот на финансиските друштва го регулира Законот за финансиски друштва и Министерството за финансии. Тука треба да го споменеме и Законот за лични податоци, со кој што се уредува практично собирањето на личните податоци. Тоа значи дека секоја фирма која што работи или компанија мора да го согласи работењето според овие закони. Меѓутоа, кога станува збор за личните податоци, кога особено за брзите кредити, во пракса и не се покажува дека е тоа така, односно дека доследно се верификува личниот податок на оној кој што го бара брзиот кредит. Тоа го зборуваат податоците за поплаките. Токму така, значи секоја компанија има уврска да го согласи своето работење со одредбите на Законот за заштита на лични податоци.
Тоа значи дека секоја компанија е должна да го уреди начинот и целите за собирање и чување на личните податоци на граѓаните, особено имајќи ја предвид самата природа на услугите кои што ја ги нудат овие финансиски друштва, па така да доколку во целост би се почитувале одредбите на Законот за лични податоци, не би дошло до ваква злоупотреба. И не го прашувам ова случајно, бидејќи голем дел од граѓаните има голем број на граѓани кои што практично не знаеле дека подигнале брз кредит, а се добиени нивните лични податоци како основа за истиот. Според анализите од 2019-2021 се 76 пријавени случаи има за злоупотреба на лични податоци за добивање на брзи кредити. Кој најчесто го прави тоа? Така, значи најчесто злоупотребата се случува од блиски членови на семејство и на домакинство кои што меѓу кои што се искористува блискоста и односот на доверба помеѓу нив. Понатаму постоеше еден случај каде што одредено лице беше измамено од неговиот сосед. Дека е потребно да му пристигнат определени парични средства од странство. Меѓутоа, неговата сметка е блокирана, па така беше замолен соседот да му направи услуга на некој начин за паричните средства да пристигнат на трансакцијска сметка на оштетеното лице што се јавува подосно. После одреден временски период, самото лице дознава дека е всушност барател на брз кредит. Има ли можност, Весна, како и во случаи, да се... дополнам и во случаи кога станува збор за кражба на новчаници или загуба на лични документи? Има ли можност да се докаже дека лицето на вистина нито побарало кредит, нито е тоа кое што ги доставило личните податоци, дека станува збор за злоупотреба? Која е процедурата? Секако дека постои можност, ваквите злоупотреби на лични податоци или евентуално измами сторени се пријавуваат најпрво во Министерството за внатрешни работи. И доколку се погледне дневниот билтен на Министерството за внатрешни работи, во текот на 2021 година, Министерството за внатрешни работи има поднесено 6 кривични пријави за токму сторени злоупотреби и измами во злоупотреба на лични податоци и измами. Стануваше збор за случаи во Гостивар, имаше случаи два во Охрид, Кичево, Куманово и Кочани. Но што со парите? Обврската е преземена, парите се подигнати, веројатно и потрошени. Многу често, многу касно, самите луѓе дознаваат дека се јавуваат во својство на баратели на брзи кредити. Ратата, веројатно, кога ќе пристигне? Ратата ќе пристигне, се опоменувани за да си ги надмира своите долгови. Треба да потенцираме дека и каматата тече, и каматата го зголемува главниот долг. Меѓутоа, оно што треба да се напомене е дека долгот би требало да се врати, бидејќи долгот е подигнат во име на самото лице. Меѓутоа, во кривична постапка, кога ќе се докаже одговорноста на сторителот кој што ги сторил кривичните дела, самото штетено лице треба да предијави имотно правно побарување. Имате ли такви? Не, ние не. Што значи дека повторно се сведуваме на истото? Чувајте ги личните документи и податоците, затоа што во секој случај оној кој што на чие име е подигнато ќе треба да го врати кредитот. Да. Многу често граѓаните кои што земаат брзи кредити, споменавте во еден од одговорите, не знаат во што се впуштаат, ниту пак ги знаат каматните стапки и по кои основи ќе треба да го вратат кредитот и се доведуваат во состојба да едноставно не можат да ја вратат сумата и не можат да исполнат обврската. Што во тој случај? Па самите граѓани првично треба да бидат информирани за обврската која што ја превзема со самото склучување на договорот. Понатаму граѓаните треба да знаат дека со самото подпишување на договорот се согласуваат со договорните обврски кои што се предвидени во договорот. Граѓаните треба да детално да ги прочитаат одредбите во договорот што го подпишуваат, па и понатаму да или претходно да се информираат во однос на ризиците кои што би требало како подносители да ги прифатат. Подпишуваат ли сите договори, бидејќи имаме информација дека голем дел од кредитите може да се добијат и само со SMS порака? Тоа е начин на електронско подпишување на договорите. Пораките сигнуваат како дополнителна верификација на тоа дека станува збор за тоа лице кое што го подигнува кредитот, меѓутоа што во случај кога вашиот мобилен телефон ќе биде украден? Која е постапката
За граѓаните кои што пријавуваат дека нивните лични податоци се злоупотребени во финансиска измама, споменавте дека се води правна постапка, меѓутоа веројатно она што сакаат да го слушнат е граѓаните дали има можност за соодветна правна разрешница и докажување на измама во нашиот правен систем. Секако дека постои можност за докажување на измама, како и за докажување на злоупотреба, значи граѓаните првично треба да пријават во Министерството за внатрешни работи. Меѓутоа, на граѓаните им се остави дополнителна опција да поднесат барање до Агенцијата за заштита на лични податоци. Тоа барање се нарекува барање за утврдување на повреда на право на лични податоци. Барањето треба да го поднесе личниот граѓанин само, да ги наведе неговите лични податоци и да го наведе лицето кое што би ги злоупотребило податоците. Меѓутоа, треба да се напомене дека не може да се поднесе вакво барање кога постои непознат контролор. Е, тоа ме интересираше, бидејќи според податоците кои што ги имам, околу 76 пријави изминати в период има за злоупотреба на личните податоци, па ме интересираше зошто во ниједен од нив немаме некаква правна разрешница како доказ кој што би можеле да го приложиме и на нашите гледачи дека имаат опција и имаат каде да се обратат, па ако се обратат, ке има. Мора да го потенцираме и фактот дека сега се почесто јавноста стана свесна за законот за лични податоци. И ваквите кривични дела кои што се сторуваат во моментот се се повеќе актуелни. Меѓутоа, да оставиме да видиме каква ќе биде правната разрешница на овие случаи. Долг има, кутрпен е процесот, од тоа се плашат граѓаните или тоа ги одвраќа од правна разрешница и па самата постапка за злоупотреба на лични податоци си се води од страна на Министерството за внатрешни работи, а потоа јавниот обвинител за тој што ја превзема целата постапка по службена должност. Што треба да знаат граѓаните кои што се одлучуваат за брзи кредити? Знаеме дека е ова на вистина времени време, и пандемија, и воен конфликт, и економски сме истоштани сите, но што треба да знаат и на што да се подготвени кога станува збор за брзите кредити? Што е оно што треба внимателно да го прочитаат, предходно да се информираат? Граѓаните треба да бидат свесни за обврските кои што ги превземаат со подигнувањето на така наречените брзи кредити. Треба да бидат информирани во однос на тоа во ред кукава сума земаат, тоа е едно. Меѓутоа, кој ќе биде рокот на отплата на тие пари, кукава ќе биде каматата која што ќе треба да се врати во случај на задоснување на враќање на месечната рата. Така да граѓаните ги советувам детално да си ги прочитаат договорите, детално да се информираат во однос на условите за подигнување на брзи кредити. И од друга страна сакам да напоменам дека потребно е да постои финансиска едукација, значи не само на младите, туку и на целото население во државата. Тоа еден клик носи многу реперкусии на долг рок, особено она е што е важно е да се чуваат, споменавте, личните податоци. Многу често на социјалните мрежи несвесно можеме да забележиме како граѓаните објавуваат фотографии од свој документи, изводи од матични книги на родени и венчаници. Тоа може да биде основа за злоупотреба на лични податоци. Весна, благодарам за гостувањето во утринската програма на Македонската телевизија. Ова е тема за која што секако мора многу да се зборува, но воведот нека биде денешниот. Благодарам.